Овде денес се собравме со цел да го официализираме проектот и девојките играат фудбал. Нашата цел е да докажеме дека фудбалот не е само машки спорт, дека насекаде во светот се третира исто како и женскиот и машкиот фудбал. Овој проект е поддржан од Општина Струмица и градоначалникот Зоран Заев. Исто така имаме голема поддршка од Федерацијата, Фудбалска федерација на Македонија. Ние во Струмица овој клуб го држиме веќе 3 години. И можам да кажам дека откако почнавме со младинските лиги, интересот кај девојчињата се повеќе расте. Значи, интерес секако дека има и мислам дека се повеќе ќе има доколку се организираат вакви проекти со што ќе го привлечат вниманието на девојчињата.